Ова издание на Саботна хроника во која ве подсетуваме за актуелните настани ги гледате. Комплетни информации за градежните парцели преку веб-гис апликација на Општина Газибаба. Субвенции за електрични автомобили се уште во најава. Бебињата наместо на 1 година ќе се вакцинираат на 6 месеци со МРП вакцина. Пролетва ќе почне изградбата на новиот булевар во Керамидница. Студентите кои ќе фрлаат ѓубре од прозор ќе бидат избркани од студентскиот дом Пелагонија. Министерството за здравство соопшти дека синоќа на клиниката за детски болести починало 13-месечно дете од Татовскиот регион од компликации предизвикани од морбили, кое претходно не било вакцинирано. Министерството за здравство во соопштението изразува жалење за смртта на детето како резултат на компликации од морбили, болест која може да се спречи со вакцинација. Од Министерството апелираат до сите родители најодговорно да ги сватат препораките за вакцинирање со МРП вакцината, која заштитува од ова сериозно заразно заболување. На клиниката за детски болести во Скопје претходно почина 13-месечно бебе од Свети Николе, а првата жртва беше 6-месечно бебе кое почина на инфективната клиника. 7 ново заболени со морбили вчера се јавиле на преглед на клиниката за инфективни болести, информираат оттаму. Од нив 3 се задржани на лекување на клиниката, и тоа една 32 годишна пациентка од Сарај, едно дете на возраст од 1,5 година од Киселавода и уште едно дете на возраст од 1,5 година од Чаир. Сите биле невакцинирани. 4 од заболените се амбулантски прегледани и се пуштени на домашно лекување. На клиниката има 26 пациенти, од кои 4 се возрастни, 22 се деца, од кои најголем број се на возраст од 1 и под 1 година. Јавното предпријатие Комунална хигиена Скопје во координација со урбаната заедница во насилбата Топана денеска подели 100 канти за собирање на отпадот од индивидуалните домакинства. Ваквата акција на предпријатието доаѓа како резултат на долгогодишниот проблем со неправилното одлагање на отпадот на улицата Максуд Садик. Со цел да се спречи оваа појава, директорот Абдусамет Шабани оствари средба со граѓаните, кој што ги информираше за динамиката на собирање на отпадот од страна на предпријатието, како и заштитноста од создавањето на дивите депонии. Секој ден нашите екипи ги извршуваат секојдневните активности, меѓутоа гледаме дека тука сакавме да воспоставиме еден ред, бидејќи тука имаме една црна точка каде што одлагањето на отпад несоодветно се одлага во ова местно население. Денеска заедно со представниците на ова местно население разговаравме што во иднина да не ни се случуваат таквите појави. Као комунална хигиена, нашата активност денеска беше да доделиме и дополнителни над 100 канти на местното население, се со цел одлагањето на отпадот од нивна страна да биде согласно законот за животна средина и за одлагање на отпад. Шабан исто така ги повика и надлежните институции, инспекцијските служби на градот Скопје и општината Чаир да действуваат на терен со цел да се спречи загадувањето на животната средина, но побара соработка и од граѓаните, велејќи дека единствено со изградени хигиенски навики можеме да дадеме придонес во борбата против загадувањето. Општина Газибаба ја доби веб апликацијата ГИС систем, која на граѓаните им нуди комплетни информации за градежните парцели, можност за преземање на општите и посебни услови за секоја градежна парцела, како и можност за преземање во дигитална форма. Општината започна и со обуки на вработените кои наскоро ќе ја користат веб ГИС апликацијата за автоматско генерирање на изводи од план согласно законските рамки со сите потребни информации и атрибути за една градежна парцела. Веб ГИС апликацијата Map Navigator ги опфаќа сите важечки планови на територија на општината и овозможува транспарентност кон граѓаните со јавниот приказ на постоечките детални урбанистички планови, како и модул за спуштање на податоци за истите.
Имено секој заинтересиран граѓанин, инвеститори и геодетска компанија за изработка на елаборати може преку WebGIS интернет апликацијата да ја добие градежната парцела и објектот за градба во сразмерен CAD формат. Апликацијата овозможува автоматско известување на граѓаните преку имејл за активностите на општината во секторот за урбанизам, промена на детални урбанистички планови, електронска аукција за градежно земјиште, јавна анкета, одобрение за градба и така натаму. И комунално санација на улица, нови тротоари, промена на улично осветлување. На едно место граѓаните ќе може да ги видат урбанистичките планови, катастарските регистри на градежни парцели и регистар на подземната инфраструктура како водоводна, канализациона и атмосферска мрежа. Апликацијата дава можност за добивање информации поврзани со целосната мрежа на урбаната опрема во општината. ГИС системот е инвестиција која ќе овозможи заштеда, како изголемување на приходите во општината, а на граѓаните во секое време ќе им даде релевантни информации за инфраструктурни урбанистички прашања во општината, соопштуваат од општина Газибаба. Субвенции, станици за полнење и најави за нови модели на електричните возила се уште се во најава на македонскиот пазар на возила. На електричните возила се гледа како на едно од решенијата за проблемот со загадениот воздух и мерките со кои се поттикнува нивно користење. Заменик министерот за животна средина и просторно планирање Јани Макрадули во ноември минатата година најави субвенции за електрични и хибридни возила. Со предлогот на Законот за изменување и дополнување на Законот за возила се предвидуваат програми за субвенционирање на дел од трошоците за купување возила на електричен погон, за вградување на плински уреди или друг вид на алтернативно гориво и за купување ново возило со одјавување на старото возило. Со програмите за субвенционирање предвидени се финансиски средства во износ од 170 милиони денари во 2019 година, 245 милиони денари во 2020 година и 320 милиони во 2021 година. Предвидени се субвенции од 5000 евра во денарска противредност за набавка на електрични возила, а 3000 евра во денарска противредност за набавка на хибридно возило. А во првата година се предвидува да бидат доделени субвенции за 200 возила, но Законот за возила е се уште во собрание. Зголемувањето на бројот на електрични возила на улиците неопходно е да биде проследен со зголемување на бројот на станици за полнење на ваквите возила. Најголем хендикеп на електричните возила е малиот радиус на движење, а единствен начин за надминување на овој проблем е добро распространета и достапна мрежа на станици за брзо полнење на возилата низ државата. Ивана во соработка со општините веќе започна иницијатива Електромобилно со Ивана со цел развој на инфраструктура за полнење неопходна за поголемо користење на електрични возила во секојдневниот живот. Полначи за електрични возила веќе неколку години има во двете катни гаражи Тодор Александров и Македонска фаланга, пред бараките на градот Скопје, како и на паркингот пред зоолошката градина. Од Евана информираат дека се поставени над 40 станици за полнење електрични возила на централни јавни локации во 17 града во Македонија. Заинтересираните сопственици на електричните возила, за да ги користат полначите, најпрво треба да се пријават за електронска картичка, додека користењето на електричните полначи во период од една година е бесплатно за сите корисници. Град Скопје, како една од мерките против загадувањето на воздухот, набрзо ќе распише јавен повик за субвенционирање на граѓаните за купување инвертери и други современи уреди за затоплување. На јавниот повик ќе се прифаќаат фискални сметки за купен инвертер од 1 јануари 2019 година. Граѓаните ќе може да аплицираат на јавниот повик од март, а исплатата на средствата ќе се врши по завршувањето на предстојните претседателски избори. Субвенционирањето на граѓаните на подрачјето на град Скопје за набавка на современи уреди за затоплување ќе се финансира од буџетот на град Скопје за 2019 година. Висината на субвенцијата ќе биде во износ од 50% од вредноста на уредот, но не повеќе од 15.000 денари со вклучен персонален данок на доход. За надоместување на дел од трошоците, барателот треба да ги исполнува следниве критериуми: право на субвенционирање дел од средствата за купување инвертери во 2019 година имаат физички лица жители на скопските општини, кои немаат искористено субвенции од кој било извор во Република Македонија за затоплување на своето домакинство. Важно е до поднесувањето на барањето,
граѓаните да биле корисници на печка на јаглен, дрва, нафта или мазут. Исто така, еден од условите да се добијат субвенции за инвертер клима уреди е станбениот објект да не е во фаза на градба и да нема приклучок на градско централно грејење во станбениот објект каде што ќе биде инсталиран уредот, без оглед на тоа дали го користи и дали има платено данок на имот за станбениот објект каде што ќе биде инсталиран уредот, заклучно со 2018 година. Од град Скопје информираат дека при разгледување на барањата за субвенционирање, предвид ќе бидат земени оние во кои подносителот доставил пополнет образец за јавниот повик за доделување субвенции за набавка на посовремен уред за затоплување, доказ дека е жител на град Скопје и доказ во оригинал дека е извршено купување во 2019 година, и тоа со фискална сметка или фактура со извод од деловна банка за извршена уплата. Исто така, важно е при доставувањето на барањето да се приложи и фотографија од печката на дрва, јаглен, нафта или мазут, што пред тоа корисникот ја користел. Јавниот повик ќе биде објавен на 1 март 2019 година, а ќе трае до 30 ноември 2019 година, односно до исцрпување на средствата за оваа намена. Јавниот повик ќе се реализира по принципот прв дојден, прв услужен. Според истражувањето на јавното мислење спроведено за емисијата Детектор за тоа кое е најсоодветно решение за проблемот со кучињата скитници, мнозинството граѓани, односно 60,1%, сметаат дека треба да се обезбеди прифатилиште за кучиња скитници, каде тие ќе биле сместени неограничено, а дури и повеќе од 1/4 од испитаните граѓани или 26,9% би посвоиле куче од улица. Мнозинството од граѓаните, 63,1%, според објавените резултати, сметаат дека е погрешно да се дозволи кучињата скитници слободно да шетаат по улиците, а повеќе од половина од граѓаните, или 54,5%, се подготвени да плаќаат повисоки даноци на општините за да се обезбеди прифатилиште за кучињата скитници. Како што се изјасниле повеќе од половина од испитаниците, или 57,8%, општините немаат соодветен пристап за справување со проблемот со кучињата скитници и овој проблем. Според 53,3% од анкетираните, годинава е поголем споредено со лани. Градоначалникот Шилегов се надева дека ќе успее во текот на оваа година да повика дел од градежните фирми кои што градат на територија на Скопје да бидат општествено одговорни и поранешната фирма на затворот Идризово да биде реконструирана и таму да се сместат 500 до 600 животни скитници. Се очекува овој проблем да се реши за 3 до 4 години. Во моментов се работи на сет мерки за решавање на проблемот. Сите општини се задолжени да достават програми за контрола на популација, а направени се измени и во Законот за заштита и благосостојба на животните, кој е пратен во Секретаријатот за законодавство и со него ќе се регистрираат одгледувачите за да се регулираат несаканите потомства и лицата кои ги напуштаат своите миленици. Истражувањето на тема кучиња скитници беше спроведено од Институтот за политички истражувања од Скопје во периодот меѓу 8 и 13 јануари 2019 на 1091 полнолетни испитаници на ниво на целата земја, со користење на случаен примерок. Комисиите од Министерството за култура денеска почнаа повторно да ги разгледуваат апликациите кои се одбиени на годишната програма за 2019 година. За нив одлуките се поништуваат и доколку по повторното разгледување се утврдат недоследности, како што соопшти Министерството за култура, листата на поддржани проекти од национален интерес ќе биде дополнета. Во просториите на Министерството секоја од 9 комисии почна да ги разгледува одбиените апликации. Од Министерството во соопштение ќе известат дали тие ќе имаат рок до кога ќе трае преразгледувањето и дали е предвиден дополнителен буџет.
30 територијални единици во Македонија поседуваат 220 противпожарни возила, чија просечна старост е 27 години, покажува анализата на Центарот за граѓански комуникации. Од вкупно 220 возила, 154 се произведени во минатиот век. Најстарите се од 1966 година, што ги поседуваат Струмица од марката ФАП-13 и Валандово од марката ТАМ 5500. Од Центарот прават споредба, наведувајќи дека Министерството и општините имаат на располагање 2645 патнички возила, што значи дека на секое 12-то патничко возило доаѓа по едно специјално противпожарно возило. При тоа, за разлика од патничките возила кои главно се купуваат од буџетски пари, значаен дел од специјалните противпожарни возила се добиени како донации. Кај патничките возила има обратна ситуација, односно само 29% се од минатиот век, а 71% се купени во новиот милениум. Наспроти 27 години на противпожарните возила, патничките просечно се стари од 12,5 години, наведуваат од Центарот. Во анализата е посочено дека согласно бројот на жители, очекувано најмногу возила има територијалната единица на град Скопје, 47 возила кои се просечно стари 26 години. Базата на податоци на сите противпожарни возила е изработена врз основа на податоци обезбедени од секоја од 30 територијални противпожарни единици, врз основа на доставено барање за информација од јавен карактер. Откако пред 2 дена на социјалните мрежи се појави фотографија од студентскиот дом Пелагунија во Киселавода, на која се гледа некултурата на студентите, денеска заеднички на пресконференција, градоначалниците на град Скопје и на општина Киселавода, како и директорите на Пелагунија и јавното предпријатие Комунална хигиена, ги повикаа студентите на одговорно однесување. Како што соопшти градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов, иако ова не е во надлежност на градот, службите на комунална хигиена го исчистија ѓубрето од студентскиот дом. Ова не е наша работа, ова не е работа на градот Скопје, меѓутоа мислам дека е добра можност да упатам апел до сите институции да си имаат организирани служби или постапки за чистење на просторот, сите општини да се грижат за подобрување на нивото на јавната хигиена и сите граѓани да заеднички ние како град, граѓаните како граѓани помогнеме во одржувањето на јавната хигиена на градот Скопје. Овие диви депонии што дека можевме да ги видиме ги создаваат луѓе. Луѓето не никнува, ѓубрето не никнува од земја, туку ние сме тие кои што сме одговорни за неговото создавање. Токму заради тоа апелирам до граѓаните на нашиот град, апелирам и до студентите овдека во студентскиот дом, апелирам до сите институции. Отпадот да го ставаме таму каде што му е местото, тоа се корпите и контейнерите. Сите сме ние на свој начин одговорни за тоа во каква животна средина ќе живееме. Ние вчера као комунална хигиена најавивме дека црните точки кои што секој ден гледаме лоша слика од улиците кои што ние ги одржуваме, сакаме полека да ги намалиме. Иако не е наша обврска, сепак ние ќе најдеме начин како тие црни точки да ги елиминираме, кои што се секојдневие во градот Скопје. Воедно ги апелираме и до граѓаните да ни се приклучуваат, исто така и до вас медиумите, да ни се приклучуваат на нашите активности, да ја подигнеме свеста на кај граѓаните. Директорот на студентскиот дом Пелагунија, Бујар Муртазани, потенцираше дека во иднина ќе се преземаат поригорозни мерки за сите кои нема да го почитуваат куќниот ред на домот, а во обид да се фатат на дело несовесните студенти, од сега ќе биде поставен и видеонадзор. Грдата слика кој го нарушува имиџот на домот е секојдневно фрлање на отпад за кој во иднина ќе се заложам за изнаоѓање на решавање за овој проблем. Од текот на ова година ќе биде поставен видеонадзорен систем кој ќе идентификува несовесните студенти, соодветно согласно правилникот за куќен ред и статусот ќе биде соодветно санкциониран. Со управниот одбор сме разговарали, веќе сме однесол одлука. Прво ќе биде опомената, втор пат ќе биде казната и парична казна, третиот пат ќе бидеме измолени да го избркаме од студентскиот дом. И покрај ангажирањето на работниците од комунална хигиена, денеска се уште можеше да се забележи грдата слика од домот кој треба да биде расадник на интелектуалци. Дрвата во дворот на Пелагунија и денеска беа украсени како новогодишни елки, но со кеси за ѓубре.
Град Скопје денеска испрати допис до сите државни институции, предпријатија и поголеми компании, каде што се наведени сите сообраќајници и објекти на кои се предвидени градежни активности во 2019 година. Како што најави градоначалникот Шилегов, градот Скопје ќе донесе нов правилник за издавање дозволи за вршење прекопи на улиците и во иднина ќе има заострени критериуми за добивање дозвола за вршење прекоп на улиците. Повисоки критериуми за начинот на кој ќе се вршат овие прекопувања, како и скратени рокови за завршување на градежните активности. Како што информираат од градот, во дописот, град Скопје ги потсети државните институции, предпријатијата и компаниите, дека по завршувањето на градежните работи на објектите нема да бидат дозволени попречни и надложни прекопи на сообраќајницата во наредните 3 години, сметано од денот на технички прием на објектот. Поради овие причини, доколку постои потреба за поставување некакви инсталации или друг вид градежни интервенции на посочените сообраќајници, потребно е да се поднесе барање до град Скопје со цел координирање на понатамушните активности, информираат од град Скопје. Според листата на градот, во февруари ќе бидат реконструирани улиците Борис Сарафов, Ѓорче Петров, Кочо Рацин и Љубљанска. Во март, булеварот Партизански одреди, улиците Лазар Личиновски, Индира Ганди, Александар Урдаревски, Московска и булеварот Крсте Петков Мисирков. Во април се планира нов кружен тек на булеварот Втора Македонска бригада и реконструкција на улицата Благоја Стевковски. Во мај, улица Теодосиј Гологанов, Ферид Мурати и Димо Хаджидимов. Во јуни, улицата Живко Фирфов, Павел Шатев и улица Црниче. Во септември ќе биде извршена реконструкција на улицата Македонско-Косовска бригада и булеварите Хрватска, Љубљанска и Јужен булевар. И во октомври и декември улицата Александар Урдаревски, Есенинова, булеварот Никола Карев и улицата Боца Иванова. Комисијата за заразни болести при Министерството за здравство донесе нови дополнителни мерки за заштита на населението од епидемија на морбили. Сите родители кои имаат деца со наполнети 6 месеци, а живеат на територијата на градот Скопје, треба да се јават во најблискиот вакцинален пункт за да ги вакцинираат децата со МРП вакцината. Инаку досега, според календарот за имунизација кој важи на територија на Република Македонија, првата доза од МРП се даваше на 13 месеци. Родителите пак кои имаат деца на училишна возраст, а не се ревакцинирани или воопшто не примиле МРП вакцина, да ги вакцинираат децата, ова се однесува на сите деца кои живеат во Македонија. Исто така, комисијата му предложи на Министерството да почне со теренска вакцинација. На средбата беше констатирано дека вакцините кои се аплицираат во сите здравствени домови се со проверен квалитет од европски производител и имаат добар рок на траење. Комисијата укажа дека само со колективен имунитет или 95% вакцинирано население со МРП вакцината ќе може да ја спречиме епидемијата и смртноста кај населението. Кај најранливата категорија, децата кои воопшто не примиле вакцина поради возраста или поради некои други хронични заболувања. Сите претходни мерки кои ги донесе комисијата се уште се на сила. Тоа значи дека децата кои не се вакцинирани со МРП нема да се примаат во градинките. Се апелира на интензивна и неодложна вакцинација на децата кои се во добро здравје за да се подигне колективниот имунитет. Морбилите се високо заразно заболување кое лесно се пренесува по капков пат. Едно лице со морбили, односно мали сипаници, може да зарази 9 од 10 лица околу него кои не се вакцинирани. Досега се вакцинирани 6276 лица само во Скопје, а пред прогласувањето на епидемијата во населбата Радишани на 19 декември годинава беа регистрирани околу 15.000 невакцинирани деца со МРП вакцина. Родителите треба многу сериозно да ги сватат насоките и од Комисијата за заразни болести да ги почитуваат препораките на Министерството за здравство. Проектот за сообраќајницата на новиот булевар кој ќе ги поврзува општините Аеродром и Газибаба е готов, а изведувачот на градежните активности ќе се знае на 14 февруари. Градоначалникот на град Скопје, Петре Шилегов, информира дека многу наскоро се очекува да биде означен стартот на градежните активности, со што ќе се отстранат и вкупно 180 објекти низ керамидница. Проектирањето е завршено. Првата фаза ја внесуваме во изработка. Отварањето на понудите за избор на најповолен понудувач на градежните активности е закажано на 14 февруари.
го добивме проектот за мостот како втора фаза, кој што ќе оди преку Керамидница. Во моментот е на ревизија, па ќе распишеме постапката. Започнавме со експроприација повеќе од 30% од трасата на која што треба да поминува новиот булевар во делот кај Скопско сајмиште е веќе расчистено, така што очекувам дека ќе влеземе интензивно по експроприација и онака како што и го најавив проектот за време траење, очекувам дека ќе биде завршен. За мене е битно дека започнуваме оваа пролет со градежните активности на реализација на тој нов коридор во нашиот град. Проектот предвидува и изградба на нов мост преку Вардар, кој ќе ги поврзе општините Аеродром Газибаба и Центар. Проектот за мостот, кој ќе биде со должина од 120 метри, е веќе готов и тој треба да се изгради во близина на хотелот Русија и да ги поврзе булеварите Асном во населбата Аеродром со булеварот низ населбата Керамидница. Проектот за мостот, кој ќе биде со должина од 120 метри, е веќе готов и тој треба да се изгради во близина на хотелот Русија и да ги поврзе булеварот Асном во населбата Аеродром со булеварот низ населбата Керамидница. Новиот коридор во градот задолжително ќе биде проследен и со нови автобуски линии на јавниот градски превоз. Комуналните служби на општина Карпош денеска исчистија нова дива депонија на територија на Карпош во областа Горно Нерези. Запленето е поголемо количество гуми и е спречено истите да завршат во некој од домаќинствата како огревен материјал, информираат од општината. Една од главните причини за аерозагадувањето е начинот на греење на домаќинствата, а анализите покажуваат дека голем број домови се греат токму на отпадни гуми. Ваквиот начин на загревање е еден од главните загадувачи на воздухот, иако се идентификувани и други несоодветни отпадни суровини, кои алтернативно се користат за затоплување на индивидуалното домување. Од општината информираат дека инспекторите се постојано на терен во контрола и обид за спречување на употреба на ваквите штетни емитери на опасни честички во воздухот. Комисиите за драмска дејност и за визуелни уметности, архитектура и дизајн го завршиле преразгледувањето на одбиените апликации и остануваат на истиот став во однос на распределбата на буџетот за проекти. Комисијата за музика и фолклор пак преразгледала околу 100 апликации, меѓу кои за 4 фестивали за кои имало најмногу реакции. Оваа комисија одлуката е сменила само за фестивалот Златно славеќе, признавајќи дека направиле пропуст, бидејќи фестивалот доставил комплетна документација. Ставот за Скопски джез фестивал, Оффест и фолклорниот фестивал Пеце Атанасовски останува непроменет, затоа што, како што беше соопштено, освен пријава, тие не доставиле документација за план за активности, за учесници или за локација за нивните настани. Од Министерот за култура ќе чекаат одлука дали за овие фестивали ќе биде даден дополнителен рок да ги достават потребните документи. Општините во декември минатата година изделе вкупно 292 одобренија за градба, што представува 13,6% повеќе во однос на истиот месец во 2017 година, соопшти Државниот завод за статистика. Од објектите што ќе се градат, 331 се станови, чија вкупна корисна површина изнесува 37.669 метри квадратни. Најмногу од нив, речиси половина, ќе се изградат во југозападниот регион, додека во Скопје само 38. Инаку, од вкупниот број издадени одобренија за градење, 172, односно 58,9%, се наменети во објекти за високоградба. 42, односно 14,4% за објекти од ниско градба и 78, односно 26,7% за објекти за реконструкција. Од вкупно 292 објекти на 185 како инвеститори се јавуваат физички лица, а на 107 објекти инвеститори се деловни субјекти. Тоа беше се што ви подготвивме во ова издание на Саботна хроника. Вие и понатаму следете ги неделните прегледи на Викенд хрониките.